Движењето за нашите граѓани на кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски ја поддржа иницијативата за формирање на сличен огранок во Прилеп, со што ја започна активноста за формирање на широко граѓанско движење кое ќе учествува на наредните избори. Па веќе интензивно работиме на програмите и секако дека сме подготвени во делот на најголемиот дел на понудата кој што би ја понудиле, а што се однесува за техничко-логистичката подготвеност, всушност ние тука ќе се потпреме на самите граѓани и на членството кое што ќе влезе во самите здруженија, затоа што да креирате успешни политики, првенствено треба да постои одредено ниво на мотивираност кај самите граѓани членови во здруженијата, да се истакне одредена идеологија во која што граѓаните ќе веруваат. Според Димитриевски, намерата е да се понуди еден граѓански концепт кој по примерот на Куманово ќе донесе позитивни промени и на државно ниво. Токму непосредниот начин на креирањето на политики, но и реализирањето подоцна при превземање на одговорност за водење на власта, ќе даде соодветни резултати. Ние тоа веќе во пракса го воспоставивме во Куманово и има резултати и сметам дека може истото тоа да се преслика и на ниво на државата, кои што би ја предвижиле државата првенствено да се стабилизира на економски план, на безбедносен, да се намали нивото на корупцијата и секако да се постигне повисок економски резултат. Во периодот што следи, активностите ќе бидат насочени кон ширење на мрежата низ општините, па се очекува формирање на здружение на движењето и во Штип и останатите општини во регионот. Првенствено сега сме сконцентрирани во делот на Прилеп и околу Прилеп, централниот дел на Македонија, како ќе се развива тој систем, така и ќе се прошируваме и секако ќе дојдеме до моментот за формирање на едно вакво здружение на граѓани и во општина Штип и во останатите општини во источниот дел на државата.